Во очекување на објава на новиот оперативен план со активни мерки за вработување, институциите ги сумираат резултатите од минатата година. Од Центарот за вработување во Гостивар оценуваат дека пандемијата не влијаела врз темпото на реализација на мерките. Задоволни се од исходот и од тоа што немало застој во процесот. Преку мерките работа нашле околу 350 лица, кои претходно биле во евиденцијата на невработени. Во Центар за вработување Гостивар од активните мерки, политики предвидени од Владава на Република Северна Македонија со оперативниот план за 2020 година, иако малку пандемијава не кочеше во овие работи, во активните мерки, политики не сме имале некои пречки за да можеме да ги оствариме тие предвидени активни мерки. Значи, во Гостивар негде 95% од активни мерки се реализирани. Значи, од сите активни мерки се вработени негде 350 нови вработени, од кои од различити мерки. Во Гостивар периодов течат обуките за дефицитарни занимања, фризери и слаткари. Невработените кои се пријавиле да ги следат, по обуката, практичната работа и положување на предвидениот испит, ќе се стекнат со верификуван сертификат. Во меѓувреме добиваат месечен надоместок од 150 евра. Во моментот се обавува обуката за побарувани занимања. Во Гостивар е ова обука за фризери и обука за слаткари. Значи, тоа еден месец више е почната таа обука, се одржуваат во овој Работничкиот универзитет и во една приватна фирма Теса, која имаше фантастични услови за одржување на тие обуки. Значи, се обуки веќе што трајат три месеци, од кои два теоретски дел и еден практичен дел. Кога ќе завршат успешно тие обукиве, ќе се добијат со сертификат што е признато во Европскава унија. За овие три месеци кандидативе добиват по 9000 денари, вклучувајќи и персоналниот данок и здравството осигурување во случај на незгода. Според последните податоци од Агенцијата за вработување, во регионот на Гостивар регистрирани се 11.559 невработени лица. На списокот 7780 граѓани се со основно или без никакво образование. Со завршено средно образование без работа се 2530, со непотполно средно 449, а со вишо 53 лица. Работа бараат и 680 граѓани кои завршиле факултет, а невработени се дури 66 магистри. Од вкупно регистрираните невработени во регионот на Гостивар, 1469 работа чекаат од 5 до 7 години, додека 316 по 8 или над 8 години.